За неа библиотеката е рај. Првата средба на детето со една книга е одлучувачка дали ќе бидат сопатници ни животот. За веселата зграда и како пулсира малскиот живот во време на пандемија. За сите фази низ кои минува љубовта кон Скопје, со Ана Голешка, Джикова. И кога се договаравме за денешниот разговор, имавме две варијанти. Едната варијанта беше да го направиме разговорот во мало на купа, втората варијанта беше во книжарница. Имајќи ги предвид временските услови и пролетниот дожд, сепак се одлучивме за книжарница, еден амбиент кој што е сосема природен и за тебе и за мене. И како што забележа Борхес, рајот го замислувам како еден вид библиотека. За тебе? За мене библиотеката е рај, значи ќе направам инверзија сега на прашањето. Меѓутоа и самиот концепт на имање книги што те топлат, што те формираат како личност е нешто што е приказна за мојот живот и нешто во кое што јас постојам и правам еден куп работи поврзани со книгите. Многу ми е драго што го правиме интервјуто и што ќе се зборуваме за книжевност и генерално за литература, затоа што мислам дека не постои ништо друго што толку дефинитивно ме обликува и ми го создава секојдневниот свет одново и одново. Мислам дека тоа е нешто што сега го сватив во моментот, дека цело време сум обкружена со... Спомена дека те обликува, кои се делата за кои што сметаш дека те обликува? Еве, сега баш ја погледнав дневникот на Ана Франк и ми текна на првите книги во детството, односно кога научив да читам, негде на 5 годишна возраст. Бушава азбука беше, значи, првичниот чекор, односно запознавање со визуелното, со телевизијата, со учењето преку букви. Меѓутоа, ние баш книги, стари книги. Памтам дека бев влюбена во Волшебните сказни на Душко Нановски, значи тоа беа ни прекрасни фолклорни приказни со цртежи, значи сказни од најразличен тип, фантастични, дури и некои страшни, бизарни, меѓутоа за мојот ум баш она плодни за да почнам да размислам дека јас сакам да пишувам така. И ја спомнав дневникот на Ана Франк, ја прочитав во прво деление, па потоа во пето, шесто, и значи цело време кога ќе дојдев до некој стадиум на осознавање на пишувањето и се навраќав на книгата и сваќав дека и јас водам дневник, пошто пишував и јас дневник како дете. И дека не само што ме оформува и ме обликува, мене ме секоја нова книга, секоја ново искуство со секоја книга мене ми прави уште еден чекор плюс во тоа што јас сум и што понатаму можам да бидам. Значи едно широко пространство на значења, на учења, на радост, на чувство дека припаѓам на нешто. И тоа беше навистина еден пат кој што од многу мали нозе се отвори, се трасираше за да стигнам до моментот дека јас сега пишувам и дека пишувам и книги, пишувам и поезија, пишувам рецепти, пишувам се и животот ми е баш оно пишување. И кога го споменавме малскиот живот, веднаш ми падна на ум една твоја книга за деца, Веселата зграда, и како таа зграда функционира со сите различни генерации во неа, со различните биети, со детскиот джагор кој што е во континуитет присутен. Но како се однесува таа весела зграда и како пулсира тој малски живот во време на пандемија? Кои нешта се промени? Да, јас книгата ја напишав кога живеев баш во една весела зграда. Бевме тогаш со мојот сопруг под Кирија во една зграда во Дебармало. И се инспирирав од буквално самите соседи, бидејќи тоа беа толку невозможно живописни луѓе кои што се постоечки, ми дојдоа и на промоцијата овде, која што баш се случи во Арсламина во овој простор. И дури имавме момент на запознавање со сите тие песни, со целата едукација и воедно радост во самата книга, за потоа да сватам дека јас не измислував, јас едноставно ја пренесов целата моја радост како едно дете што би живеело во таков малски свет и ја претопив во книга. Меѓутоа пандемијата направи еден друг поинаков, да го наречам, свет на солидарност, на дружење кое што сепак постоеше, меѓутоа не можеше толку да се, нели, да се шири. Иако паркот ни беше во близина и можевме тоа да го правиме. А потоа кога се преселивме веќе на друго место во Скопје, сватив дека приказните се оние кои што не држат заедно и тоа што е напишано дека ќе остане како време во кое што ние сме биле таму и веселата зграда секогаш ќе остане весела зграда и ќе остане еден
пример за тоа како се живее солидарно со луѓе кои што едноставно ги знаеш кратко, доаѓаш во тој период да живееш нели на одреден во одредено време. И таму се случи Надја, значи јас немав поим дека сум бремена и потоа дознав дека сум бремена и излезе тоа некако последователно, како да си беше напишано за моето дете, детска книга. Верувам дека е навистина комплексно да се твори за деца, бидејќи исклучително е важна првата средба на детето со книгата. Дали детето ќе ја прифати книгата? Најчесто првата средба е со тие илустрации, кои што се многу важни. И тие нешта се одлучувачки за и понатаму детето и книгата да си бидат сопатници на сите лавиринти во животот. Јас тоа го немав на ум дури подоцна откако се случи книгата, сватив дека тие две работи мора да бидат во некаква синергија, затоа што самиот текст сам по себе може да го раскажете, да го пренесете нели било како, меѓутоа визуелниот дел е многу битен. А тука имав огромна поддршка од Арсламина и од уредниците, при тоа илустраторот Драган Китановски Драш совршено ги долови сите ликови од книгата. И подоцна кога веќе и почнав да работам и втората сликовница, потоа и третата, сватив дека сензибилитетот на детето и она кое што детето сака да го види во тие книги и што е битно е топлината, чувството на безбедност, чувството на грижа, на отворен свет за него, да открива што е можно повеќе и многу внимателно да се напишат зборовите. Значи тоа да биде и пебливо и да се може да се учи, меѓутоа да го прегрне детето на единствен начин. Бидејќи децата учат и комуницираат пред се со јазикот и им е битно да тоа им е пренесено на убав начин. И мислам дека и моите книги, зборувам и за првата и за втората и за третата сликовница, имаат на различно ниво различна комуникација, меѓутоа сите го имаат истиот истата топлина што јас ја чувствувам, јас ја пренесувам и мислам дека стигнува до нивните родители, но и до самите деца. Децата на некој начин свесно или несвесно ги копираат своите родители и тие се еден вид огледало. Што нешто ти го откри, низ Надја за себе, и кои се нештата на кои што Надја да научи тебе? Лела, секој ден ме учи и ме фаќа на моменти, тоа не е ни страф, веројатно е тоа некоја исконска желба да глумиш родител, а ти си самиот дете во суштина, барем јас се чувствувам така. Ме учи на пред се на трпение и на осознавање на работите одново, затоа што за неа се интересно, за неа црвената боја е вау, тоа е нешто ново, а мене црвената боја ми е омилена, ама немам представа што за мене тоа значи. Сите символи, сите добри, лоши работи, сите категории на работите што ги учи, за неа се сега во една експанзија, бидејќи има речиси 3 години, сега ја е најинтересно. И јас учам покрај неа, сите приказни што ги раскажува, таа ги прераскажува на нов начин, си прави своја верзија. Да, ти ги доживуваш. И мене ми се да, мене ми се као вау, јас немав поима дека она така тоа го доживува, затоа што си има друга перцепција, друго дете. Пробувам да учам јас и мојот сопруг да истражува, да биде слободна во истражувањето, во читањето, во разгледувањето, да бои да има контакти со други визуелни начини на учење и што е можно да биде по своја. Затоа што она што аз сакам да ја го пренесам, а и таа мене ми го пренесува е практично грижата една за друга, затоа што некогаш ние забораваме дека тие се сепак деца, спиваат се и нив не има јасно дека сега е пандемија и дека не можат да играат или не можат да се дружат, а битен е и тој социјален момент, нели? Па некако заедно се премостуваме, се учиме едни со други. Што на кое што за жал не успеавме да го научиме дури во време на пандемија. Чувството за солидарност и емпатија кое што мислев дека ќе се зголеми, меѓутоа многу потфрли. Во смисла на грижа за другите, грижа и одговорност, да не се биде себичен, да се биде, нели, да се грижиш и за себе, но со тоа и да се грижиш за другиот. Веројатно и самите времиња прават одредени состојби кои што луѓето не можат да ги издржат, немаат механизам, немам ни јас, меѓутоа веројатно уметноста ми помага и ме спасува. И жал ми е што не научивме да бидеме подобри. Веројатно може би ќе дојде и друго време за тоа. Единствено само што сватив е дека
Пандемијата ги затвори луѓето дома, меѓутоа ги отвори можностите и капацитетите да луѓето создаваат, затоа што тогаш сваќаш колку уметноста и се она кое што е создавачко, навистина помага. Дека креативниот пристап да. Е исклучително важен во вакви тешки времења. Да, затоа што не можеш да шеташ, не можеш да одиш на настани, нели, има вирус кој што не дозволува физички контакт, не дозволува гушкање, поздравување, кафани, концерти, ништо не дозволува. Меѓутоа ти си тука, нели, тој кој што убаво би било да придонесе, да создаде, да направи нешто и тоа да го сподели. Знам дека музиката покрај поезијата и литературата за деца е твоја голема љубов. Ау, да. Е, дека велиш дека секогаш си пееш по дома, да. Без оглед дали се радосни, дали се тавни моментите. Да. И кој е репертуарот сега дома? Ау, сега сме во фаза на комерцијала, што би се рекло, и диско, затоа што иако Борхес вели дека, нели, рајот е библиотека, за мене рајот е и диско реално, затоа што ми фали подиум, ми фалат луѓе, ми фали таа енергија. Мислам, несуден музичар сум си по душа. А дома сега се слуша се. Кога беше Надја многу малечка бебе, кога беше слушавме Jazz FM, тоа беше како радио што стои цело време. И почна да бара сама, веројатно и доаѓало тоа природно, меѓутоа сега веќе има интерес од слушање детска музика, значи фестивали, односно се што оди на телевизија. Јас затоа што го сакам Хари Стајлс и она го сака Хари Стајлс и бара да одиме на концерт и вети в 2022 ќе видиме да сме живи и здрави. Во суштина се што слушаме дома, слуша и таа, многу сака да пее, пееме заедно, имаме кореографии со сестра ми исто се во тој фазон, така да гледаме колку што е можно повеќе да има дразби, меѓутоа да е ослободена да си прави што и сака душата. И знам дека покрај поезијата, покрај музиката, дека и гастрономијата е твоја љубов. Има многу љубови во животот. Така е? Да. И колку меш да патуваш низ гастрономијата? Бидејќи знам дека секој денно подготвуваш нешто различно, да. Кое што... Јас не сум некој естетски многу посветен готвач, си готвам од мерак. Да беше сега тука, маш ми ке речеше како не, ке ме побиеше. Меѓутоа, повеќе готвам за да се чувствам убаво дека правам и нешто друго освен пишувањето. Затоа што и за мене готвењето и генерално кујната и гастрономијата исто уметност, која што бара волја, бара љубов, бара топлина и да се посветиш баш како на кога нешто би правил со, не знам, раце, се едно, или кога свириш песна. Патувањата со гастрономијата ми се не одделив дел од животот, затоа што освен што сакам да готвам, сакам и да јадам, ми интересираат различни кујни, животна желба ми е да имам артизан пекарница и да бидам некаде, не знам, или да имам кантина негде на италијански брег. Си сонувам за тоа, да, меѓутоа си готвам секојдневно. И досадни ручеци, меѓутоа интересни работи кога ќе ми дојдат, да. И нормално активистичкиот елемент од сето тоа, бидејќи преку готвењето стигнав до една приказна која што ми го одбележа животот и да, ме научи. Да, ретвитни оброк, да, и ме научи да готвам ориз за 100 луѓе. Значи сега да треба да готвам за 100 луѓе, јас точно ја знам мерката. И кога би требало да ги мапираш местата во градот? Сета таа поетика на просторот, на кој им се навраќаш, во кој што диалогизираат радоста и тагата, носталгијата и надоштва дека повторно можеш да ги видиш низ очите на едно дете. Кои би биле тие места? Скопје мене ми беше љубовник кога бев млада, сега ми е другар. Ќе видиме во што ќе се претвори за едно 15 години од сега. Секако ми е најомилениот град на светот, затоа што сум родена во него, му го знам секоја кјоше од Драчево до Сарај. Кога го гледам низ очи на дете, ми се враќаат чувства на различни сезонски миризби, различни места во градот во кои што сум правала работи. И, например, Чаршија ми е првиот пункт во кој што памтам како сум јадала кебапчиња со моите. Музејот на град Скопје, првите екскурзии околу градот, не знам, на Сара или на Водно. За мене како возрасна жена која што некогаш и сама излегувам и си шетам и си ги реоткривам местата, спомените најмногу ми се поврзани со движењето низ градот, значи луѓе,
улички, возење велосипед, мејани, Девар Мало, изгрејсонца на Видиковец. И што е она што му недостасува на Скопје денес? Луѓе. Му недостасуваат луѓе што ќе го сакаат, што ќе го чуваат, затоа што Скопје е град кој што постојано има некаква мака, нешто му се случува, дали тоа е инфраструктурално, дали има некакви потешкоти од друг вид. Меѓутоа, да, луѓе кои што ќе го сакаат, бидејќи градот сам по себе објекти. Луѓето во него така, го прават. Така, луѓето го прават градот. Да. Ти благодарам, Ана, за разговорот и се надам дека нашите следни разговори ќе бидат за убави теми. Фала ви вас на поканата, уживав и би сакала да се видиме повторно.